Добар ден на сите. Ви пренесуваме дел од карневалот Фашинг во градот Офенбург во Германија. Се наоѓаме овде во центарот, во централното подрачје на Германија, каде што денес се одржува познатиот карневал. Овде можете да видите голем број на маскирани лица, кои што оваа традиција ја негуваат веќе над два века. Секаде се случува овој настан денес, посебно денес, кој ќе трае во наредните три-четири денови. Исто како кај нас, но малку поразлично. Ова се прави со цел да се истераат злите духови од градот и од целата држава. Можете да видите навистина голем број на луѓе, а карневалите започнуваат уште од утринава во 5 часот. И траат овој викенд се до среда. Традицијата кажува дека овде уште од раните утренски часови се подготвува супа на вештерките, така се нарекува, која што денешниот четврток маскирани лица одат по сите големи компании, по општината, по улиците и го слават овој Фашинг. Обично се прославува со музика, со јадење, со пиење, со настап на групи во живо, со диџеи. И овој викенд навистина ќе биде многу посетен насекаде. Исто така и во сите компании и фирми се прославува посебно, а имаат и традиционална облека која што ја практикуваат веќе два векови. Можете да видите тука. Ќе пробаме да најдеме некој Македонец, да поразговараме со него и да ни каже овде што се случува. Овде можете да вкусите од традиционалните германски јадења и тоа се бесплатно. Јадење, пиење, се што сакате. Ова е другиот простор. Еве, можете да видите овде, секој си зема што сака да пие. Кулминацијата започнува за некој час, каде што овде ќе нема место кај што да виснеме. Се повеќе и повеќе луѓе доаѓаат. И моментално, еве, ќе поразговараме со наш Македонец кој што живее повеќе од 30 години овде, да ни каже значењето на овој карневал во Офенбург, што претставува ова за сите Германци, повелете. Здраво и живо на сите наши Македонци кои слуша и гледа. Јас сам Феруз од село Црник. Може некој да ме познава и може да некој чул за мене. Јас живеам тука одавна у Офенбург, у градот. Традицијата како секоја година тука се слави Фашинг. Фашинг, карневал, тоа е познато како кај нас, да кажеме, историските пампурци од село Русиново, така беше? Ратево. Се извинувам, од Ратево. Иста традиција тука се слави, како секоја година. Денеска е четврток, се вика Шмуциге Донерштаг. Шмуциге Донерштаг, да го преведеме на македонски, вика мрлавиот четврток. И овде се слави исто таа традиција со години, со многу години, преку 2000 години, да речеме два века, не? И како секогаш, значи, имат различни фашинге, групи што се викаат некои Althistorische Verein, да, после има некои вештерки што се викаат, тие се Hexen. Значи, на тој начин, кога се слави, сакаме да ги истераме лошите времиња, лошото, некои болести, некои стари бабини деветини, што го викаат. И така, тоа секоја година се слави, стварно многу добро. Еве, тука и Сене од Берово, он може повеќе да ви каже и да ви објасни со слики, со филмки и така. Да. Ви благодариме, ви благодариме многу и ви посакуваме се најдобро. Секако. И пријатна забава. Пријатно, danke. Еве, како што можевте да слушнете, нашинето по потекло од селото Црник, овде, кој што многу пати го посетува овој фашинг карневал во Офенбург и се надеваме дека ќе си поминеме добро. Еве и екипата на Малешнет е тука да ви пренесе малце поразлично. Ќе се игра и ќе се лудува тука до сабајле, а забавата продолжува и во следните денови. Сега ќе се подвижиме на таму. Навистина гужва има многу, најразлични маски. Ве поздравуваме од Офенбург и ви посакуваме пријатни денови. Поздрав до нашето Берово, до нашата Македонија. Еве ми и мене тука. Мора да бидеш маскиран овде. Ве поздравувам, ве поздравувам сите.